Всекој човек за здраве треба да дојде да се земе вакцината. Било година, било две години, тоа е апсолутно, кога апсиња да се зема, секој месец и секој година треба да се вакцинираме. Мислам, тука се по-добре, мислам, и по нема гужви, и, значи, тоа и како и где треба да взимаме ние таа вакцина. Значи, тука е полезно, нема гужва, и треба да излегуват луѓеве да взимат тоа.